Председателот Ѓорѓи Иванов денеска во Вила Водна му го врачи мандатот за суставот на новата влада на мандаторот Груевски. Сова се запазува рокот кој истекува утре. За мандатот за состав на владата на Република Македонија го определувам господина Никола Груевски, председател на Народното собрание, дали во Република Македонија. Според уставот, шефот на државата е должен во рок од 10 дена од конституирањето на собранието мандатот за состав на влада да го довери на кандидат на партија, односно партии што имаат мнозинство во собранието. Мандаторот во рок од 20 дена од денот на доверувањето на мандатот на собранието му поднесува програма и го предлага составот на владата. Владата на предлог на мандаторот и врз основа на програмата ја избира собранието со мнозинство гласови од вкупниот број на пратеници, што значи дека од утре ќе започне да тече и рокот за составот на новата влада, а тоа пак подразбира доделување односно поделба на министерствата и ресорите меѓу ВМРО, ДПМН и ДУИ. Портпаролот на ДУИ, Бујар Османи, вели, преговорите со ВМРО, ДПМН биле во тек и оти се уште немало ништо договорено, а до ресурите се уште не стигнале. И во ВМРО, ДПМН велат дека преговорите се во тек и дека нема ништо дополнително да информираат. А во јавноста, дел од медиумите веќе пишуваат кои министерства ги сакат ДУИ за себе, а кои ВМРО, ДПМН. Неофицијално, ДУИ повеќе не биле заинтересирани за одбрана, а наводно ги меркале транспорт и врски и земјоделие. За ДУИ речиси биле резервирани министерствата за труд и социјална политика, образование, екологија, но и двете вице-премиерски места за евроинтеграција и за спроведување на рамковниот договор. Инаку досега на Груевски ова му е четврти пат да добива мандат за состав на влада. Во 2006-та владата ја формираше со ДПА, а оваа година по трет пат со ДУИ.